И како што ветивме така денеска на денот 51, ве поздравувам повторно од предзаконодавниот дом, кој денеска не избра председател на собранието, кој не се откажа од Тиранската платформа. Тоа е нова победа. Уазани, браво за сите нас. Нова голема победа за сите граѓани кои се на улиците. Доколку мисле, се сеќавате некаде на почетокот, после десетина дена, излезе шефот на опозицијата и побара да си одиме дома. Веројатно истите луѓе мислеат дека сега во овие 4-5 ден одмор за Великден ентузијазмот ќе спласне. Денеска сме тука да им покажеме и докажеме и да ги подсетиме дека сме многу сериозни и дека помина времето на виткање кишми и веднење глави. Тоа особено важи за денеска, символично, бидејќи во нашата земја имаме повторно на гости еди кој си лажен пророк. Сакаме топло добре дојде на човекот кој не нарече Славо Македонци, кој што не го спомнува името на нашата држава и не осудува Тиранската платформа. Господине Крст, ова е Македонија! Нека го чуе името, нека го чуе. Ако уплав да имеат од нашето име, па се плашат и да го спомнат. Меѓутоа, фала Богу, сите имаме еден добар домакин во оваа држава, председателот Ѓорги Иванов, кој на господинот Вилк му ја покажа вратата и му кажа каде му е местото. Без да трошиме премногу време за луѓе, поранешни политичари, денеска второ-третокласни представници на невладените организации, кои доаѓаат тука по собствена волја. Иванов! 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 Доаѓаат тука и се мислат дека ќе може да вршат притисок, да виткаат кишми, да виткаат раце. Пројде тоа време! Пројде тоа време! Немаме веќе време да бидеме уценети, заплашувани и дискриминирани во собствената држава. На улица сме 51 ден со паролата за заедничка Македонија, за сите нејзини граѓани, без оглед на етничка, верска, политичка определба или припадност. Држава која ќе е еднакво општество, мултиетничко општество, а не поделена земја, не двојазична земја, не бинационална земја која во скоро иднина ќе го види својот крај. Тука сме и денес, ќе бидеме тука се додека треба. Во меѓувреме од сега ви најавувам, во петок ќе излеземе со прецизен план и многу важни пораки во врска со наредниот период. Но до тогаш ве повикувам секој ден да бидеме тука. Наредните денови може ви ќе врне и дошт, ама ние докажавме дека не сме од шекер. И да врне и да ве, ќе бидеме тука за заедничка Македонија.